Причината за посетата на Општина Крива Паланка е донацијата која што кинеската амбасада во изминатиот период ја направи за Општина Крива Паланка, а станува збор за донација на висококвалитетни канти за отпадок кои што се поставени на повеќе локации низ Крива Паланка. Се работи за локација на кејот на Крива река, споредниот и главниот пат кон манастирот Свети Јоаким Осоговски, денеска каде што сме тука, пешачко-рекреативната патека Бабин Дол. Донацијата е во висина од 350.000 денари и се набавени повеќе од 100 вакви канти. Дополнително и Општина Крива Паланка од рамките на својот буџет набави вакви 100 канти кои што се поставени на централната градска улица и сето ова практично претставува и во функција на сето она што беше како наша клучна цел, а тоа е зголемување на степенот на јавната хигиена во градот, а и она врвна и клучна цел на Општина Крива Паланка е во наредниот период Крива Паланка да биде најчист град во државата и град кој што ќе биде препознат како зелен град. 希望克里瓦帕兰卡市民能够更多了解一个真实的中国，筑牢两国人民友好的基石，为两国合作创造更多的机遇。中国驻白马使馆和我本人也将一如既往支持克里瓦帕兰卡市发展建设和改善民生。我相信啊，在两国和两国人民的共同努力下，中白马友好一定会焕发出勃勃生机和旺盛的活力。最后，祝愿克里瓦帕兰卡市越来越好，祝愿中白马友谊长存。谢谢大家，Hvala。